4000 места за исто толку бруцоши на постојните 12 факултети и три академии нуди Штипскиот универзитет Гоце Делчев за новата студиска година. Првиот уписен рок стартува в понеделник, 26 овој месец, и ќе трае една недела, до 2 септември. Со тоа сакам да ги повикам сите завршени средношколци кои имаат намера да стекнат квалитетно образование во нашата држава, кои имаат намера да стекнат компетенции кои се применливи за времето кое доаѓа, да дојдат и да аплицираат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, бидејќи станува збор за универзитет кој дава квалитетно образование. И годинава, претпоставка е на првиот човек на универзитетот, ректорот Блажо Боев, најатрактивен за идните академски граѓани е Медицинскиот факултет. Зошто? Ректорот Боев објаснува. Од аспект на тоа што и веројатно побарувањето за оваа професија во Европска Унија се релативно поголеми, веројатно. Колку места се таму? Таму има вкупно некаде на околу 700 места на сите студии во рамките на Медицински факултет, тоа е студиска програма по општа медицина, по фармација, по стоматологија и на стручните студии што постојат во рамките на Медицински факултет. Во моментов на Универзитетот Гоце Делчев студираат 9000 студенти. Од нив 320 се од странство. Интересен е фактот што половина од студентите се од Турција. Продолжувајќи ја интернационалната нишка и соработката со 300 универзитети во Европа и пошироко, за новата студиска година Универзитетот Гоце Делчев обезбеди 700 слободни места за идните странски студенти. Вториот и третиот уписен рок се предвидени за средината и крајот на септември.